Град Скопје ќе набавува шест хибридни возила и едно патничко транспортно возило за превоз на девет патници. Вкупната вредност на набавката е предвидена до 8 милиони 200 илјади денари со вклучен ДДВ. Од Град Скопје информираа дека набавката се врши поради застарениот возен парк и недостиг на возила за навремено извршување на работните задачи на администрацијата. Одлуката за набавка на возила ја донесе Советот на Град Скопје на денешната 19-та седница, на која, меѓу другото, беше донесена и одлука за доделување поединечна субвенција на граѓаните за купување електрични тротинети за 2018 година. Градските власти информираа дека со оваа одлука е предвидено да се пренаменат дел од неискористените средства од субвенциите за велосипеди во делот за велосипеди за лица со посебни потреби, каде заинтересираноста била послаба и дел од средствата предвидени за таа намена останале неискористени. Советот на Град Скопје го определи максималниот износ за доделување поединечна субвенција на граѓани за набавка на електрични тротинети за 2018 година во износ до 50 одсто од вредноста на електричниот тротинет, но не повеќе од 10.000 денари по лице со вклучен персонален данок на доход.